Владата на Таче донела одлука со која што вика изменување на одлука за определување на добри услуги кои подлежат повластена стапка на данок на додадена вредност. Значи, овдека ги повластиле 0 или 5% ДДВ. Значи, имало за месо, говедско, замрзнато, разладено, свежо, полутки, јагнешки, свежи. Значи, 395 производи. Значи, оваа мерка што ја донела владата на Таче, ти, Мицка, октомври или ноември си ја укинал. И сега пак ја носиш. Немој да лажеш, тука има луѓе што гледаат. Тука има и за хемиски производи, и за производи за чистење, прашаци, сапуни и така натака. Значи, кога бил Таче, владата субвенционирала сметки за струја, за да плаќаат луѓето поевтина струја. Донела одлука со која што се намалува ДДВ за основни продукти, значи јадење, пиење и хемија. Направил поврат на ДДВ од 2,6 милиарди евра. Пукнал солидарен данок, присобрал уште 50 милиони евра од најголемите 615 фирми. И Мицика доаѓа експертот и он го решава све ова и што прави, за 5 месеца прави инфлација, прави намалување на животен стандард, прави социјален немир и ќе бојкотира маркети. Ете, тоа прави гениалецот Мицика.